Ови викотници на комити и војводи не ја оставија вице-премиерката Радмила Шекеринска да зборува пред камерите по полагањето цвеќе на гробот на Гоце Делчев во Скопје. Не можам да ве слушам јас. Но истото не се случило дека зборуваше и лидерот на ВМРО ДПМН да Христијан Мицковски. Сега од Северна Македонија го реши прашањето со името со Крција, изгледа на евроинтеграцискиот пат се појави нова пречка. Бугарија почна да го крива гласот за македонската историја и јазик. Бугарскиот европратеник Андре Кованчев во интервју зборувајќи за Гоце Делчев рече дека овој лик не треба ги раздели Македонија и Бугарија, туку да ги обедини, но за жал, како што рече, толкувањето на новата реалност е основ на фалсификуваната историја. Како што рече, бугарскиот премиер Бојко Борисов топката е во нивно поле. Жал ми е што нашите соседи се прават дека не го слушаат и не го почитуваат договорот што го склучивме. Ковачев исто така вели дека Комисијата за историја меѓу двете држави не продолжува со работа и доколку продолжи понатаму фалсификувањето на историјата, ќе биде одложена меѓу владината конференција за започнување на преговори за членство на Северна Македонија и Европската Унија, се додека да не се најде заеднички договор. Лидерот на ВМРО ДПМН е пак Христијан Мицковски смета дека доколку се реализираат сите заедници за потребните реформи, може би Европската Унија нема се занимава со вакви работи. Кога ќе имате на вистина реформи, каде што никој нема да ви забележи ништо во текот на преговарачкиот процес, верувајте и самата Европска Унија ќе ги осуди овие максималистички и би рекол нездрави барање од страна на нашиот источен сосед. Откако положи на гробот на Гоце Делчев, Мицковски рече дека овој лик е столбот на модерната Македонија и не треба да биде предмет на преговори. Ова прашање е заедничка точка меѓу двете противнички партии во ДПМН и СДСМ, откако денеска и пратеничката на социјалдемократите Фросина Ремински изјави дека Гоце Делчев не може да биде предмет на политички договор. Фактот дека Гоце Делчев е наша историска константа, вткаена во нашата државно си нашата револуционерна борба и од тој контекст може да има било какви политички толкувања меѓутоа историските факти треба да се земат во предвид и секако да се почитува фактот дека нашиот великан гоце Делчев почива во престолнината на слободна и суверена Македонија, како што и беше неговиот аманет. Иако многу мина се надеваа дека овие прашања нема се актуализираат пред изборите во Македонија, сепак тие излегоа на површина. Министерката за надворешни работи на Бугарија, Екатерина Захариева, во една телевизиска емисија, рече дека македонскиот јазик е заснован на западно-бугарски диалект со некои измени. Според Захариева би било во интерес на Македонија да ја прифати историјата исто како што Бугарија треба да ја прифати македонската реалност. Таа тврдеше дека Бугарија нема да дозволи незината надворешна политика да се користи сега пред избори во Македонија, но нема да ги промени ниту пак своите ставови. Во врска со оваа тема, предстателот Стево Пендаровски пред неколку дена рече дека на земјата не и треба Европска унија, ако цената за влез во унијата е да се каже дека не сме македонци и да кажеме дека јазикот е различен.